Коста Трајановски, нашиот градоначалник, изреализира многу проекти. Изградбата на новиот плоштад во Автокоманда е одличен потек. Со трибина за секакви собири, културни манифестации. Старите луѓе имаат каде да се шетаат, млади да седат. Таму децата одат, играт, трчат, безбедни се. За плоштадот сме најзадоволни. Мислам дека е и подобар од плоштадот во центарот. Градоначалникот има изградено неколку спортски сали. Се реализираше многу проекти за младите, турнири во мал фудбал, во кошарка, ракомет. Каде што младите го користат своето слободно време за рекреација и спорт. Порано имавме по улиците дупки. Патната инфраструктура во општината Газибаба беше стара и дотрајана. И сето тоа е асфалтирано, големи, широки тротоари се поплочени. Имаме нови паркинзи, улиците се комплетно реновирани. Бапчор, Сашко Караџа, Лазар Поп Трајков, Пиро Наков, Јани Луковски, Христо Ботев. Јас сум презадоволен од неговата работа. Истражувањата во Тумба Маџари доста помогна да се формира општината. Од тој проект ќе дознаат многу луѓе, ќе се развие туризмот. Има уредено повеќе зелени површини. Сега тоа е преубав парк со клупи, со фонтани. На секој му е драго да оди да седни пред зеленило да одмори. Парковите се полни, по цел ден се шетаат. Се собираат таму, се дружат, играат шах. Тоа е еден дел од местата кои што можат луѓето да се релаксираат и да поминат еден убав ден. Градоначалникот Коце Трајановски одлично ја заврши својата работа за неговиот мандат. Граѓаните се апсолутно задоволни, затоа што самите увидоа на лице место дека сѐ нешто се работи, сѐ нешто се прави. Сѐ што ветувал има направено. Тој е добар човек, верен човек. Кога има слога и соработка, има и успеси. Со оглед на тоа што го има направено тука во населбава, да, јас мислам дека ќе биде добар градоначалник на Скопје. Одличен градоначалник ќе биде Коце за град Скопје. За Скопје, Коце Трајановски. Заедно можеме повеќе.